4 години затвор и 5 години забрана за вршење лекарска дејност за анестезиологот во Гевгелиската болница Том Чованчев, кој Велешкиот суд му пресуди дека е виновен за смртта на родилката Маја Кадиева пред 3 години. На работа дошол под дејство на алкохол и место 3 направил 4 интубирања во полната судница, судичкиот совет ги читаше причините за одлуката. Реагирал нестручно и спротивно на процедурите. Двајцата гинеколози од тимот на Ванчев не се виновни, иако не го спречиле анестезиологот да се изврши операцијата царски рез. Од пресудата единствено се задоволни двајцата анестезиолози, кои што пак денеска не се појавија во судницата. Обвинителството ќе се жали, а и одбраната на Ванчев, единствено со солзи од луката на судот ја проследи сопругот на починатата Маја Кадиева. Очекувано беше дека има виновни, меѓутоа очекував дека и гинеколозите ќе бидат виновни. Испадна дека само анестезиологот го суди на 4 години, забрана за обвоена функција, мада он на завршен збор ве каже дека нема да работи повеќе таа професија. Кога да знаел дека ќе биде осуден, сега ќе има друга функција, ќе биде затворник. Гинеколозите Венци Кадиев и Дончо Москов не сгрешиле што закажале царски рез операција и не извршиле одстапување и кршење на процедурите, сметал судот. На пресудата и предходеш извеште, како доказ дека новороденчето од утробата на мајката било извадено предоцна, живеело десетина минути и кај него во организмот бил пронајден наталожен јаглерод диоксид и средство за анестезија. И бебето починало како последица на погрешното интубирање и обид за реанимација на родилката.